Dobar den, prv dnevnik na regionalnata televizija U2, Vonigo, kje gledate? Започнала реконструкцијата на Домот на култура во Вилгошти. Потребна е координација во борбата против девијантните појави и вандализма од веле градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски. Поднесени се амандмани на ребаланс на буџетот за субвенционирање на штетите од земјотресите и субвенционирање на станоиздавачите. Стопанската комора со предлог насоки за подобрување на туризмот во Македонија. Затруените лица не конзумирале храна од хотелот Изгрев, тврдат од хотелот. СВР Охрид со засилени мерки за безбедноста во сообраќајот. Дождот добре дојден за тутунарите, но не и за туризмот во регионот. Силно невреме ги погоди Западна Србија, Јужното Албанско крајбрежје и Грција. А хрватските власти пак се соочуваат со друг проблем. Поради пожари се евакуираат туристите. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Покрај ни вообичаено избор на вестите од светот и спортот, започнуваме со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Започна реконструкцијата на Домот на култура во Велгошти. Со поголема координација до искоренување на девијантните појави. Силно невреме во Грција, Албанија и Србија. Започна реконструкцијата на Домот на културата во Велгоште. После долги години, велгоштани ќе добијат место каде што ќе може да се собираат и да одржуваат културни манифестации. Домот на културата во Велгошти, кој беше оставен на забот на времето, наскоро ќе блесне во ново руво. Денеска започна реконструкцијата на овој важен објект за велгоштани, место на кое во минатото жителите се собирале и се одржувале голем број на културни манифестации. За неколку месеци, старата руинирана зграда ќе прерасне во нов репрезентативен споменик на селото и заедно со училиштето и спортската сала ќе представува една културно-образовна и спортска целина. Се планира кругот, да се мини кровната реконструкција, да се појачаат бетонски столбови и така натаму, каде што треба темели. Исто така, горниот дел училиштето ќе се руши, а другиот дел комплетно ќе се реконструира. Со ова реконструкција на домот, значи не само што се зголемува безбедноста на дечината и на сите жители во Велгошти, него и се добива посебен лик. Знаете, тука е реконструираното училиште во Велгошти, спортската сала Тодор Александров, и со реконструкцијата на домот центарот на Велгошти ќе биде среден онака како што лека и доликува. Реконструкцијата на Домот на култура во Велгошти беше најавена уште предходната година, кога секретарот на Општина Охрид Димитар Спасески на седница на Советот истакна дека Општина Охрид во Програмата за култура за 2017 година има обезбедено средства за реконструкција на домовите на култура во неколку населени места во Општина Охрид, меѓу кои и за Велгошти. Првата фаза до крајот на оваа година ќе биде објавен изведбен тендер, а проектната документација е комплетно завршена. На почетокот од следната година ќе се оди и со втората фаза, со што комплетно ќе биде реконструиран домот во Велгошти, кој што е барање на жителите на ова населено место. Велгоштани се надеваат дека со реконструкцијата на Домот на културата повторно ќе ја добијат и големата сала која во минатото служела за големи културни собири, а исто така се надеваат дека во реконструираната зграда ќе има и пошта и аптека, кои како што велат од местната заедница и тоа како се потребни за жителите. Вредноста на реконструкцијата на Домот на култура во Велгошти изнесува над 10 милиони денари, средства обезбедени од буџетот на Општина Охрид. Инаку покрај домот во Велгошти, Општина Охрид деновиве објави и тендер за реконструкција на домовите на култура во Лескоец и Кошишта. Тендерот е објавен преку електронскиот систем за јавни набавки, а проценетата вредност без ДДВ изнесува 2.739.945 денари. Дивењето и вандализмот низ Охрид траат во континуитет. Градоначалникот Никола Бакрачевски смета дека е потребна поголема координација помеѓу институциите, медиумите со цел нивно искоренување.
Се повеќе и повеќе граѓаните на Охрид се сведоци на девијантни појави и вандализам со кои се уништуваат јавните добра во градот. Ваквите појави во Охрид траат веќе подолг период, а надлежните досега не превзеле ништо во насока на нивно разоткривање и санкционирање. Првиот човек на Охрид, градоначалникот Никола Бакрачевски, смета дека потребна е поголема координирана активност на сите релевантни институции и медиумите со цел подигање на јавната свест во борбата против ваквите девијантни појави и нивно намалување. На нас ни е и тоа како потребно да работиме заеднички и со медиумите, меѓутоа и со сите релевантни институции, значи во предшколската возраст, во школите, во училиштата, во работните организации и во институциите, за сите заедно да се вклучиме во акција за чување на градот Охрид и чување на јавните добра и секако во акција за справување со пороците и со ваквите несакани појави на уништување, дури на некои места може тоа да се окарактеризира и како вандализам. Сме ги имале во изминатите неколку години многу вакви девијации во делот на масовно кршење на новопосадени дрца, уништување на зеленило, уништување на цветните површини, крадење на цвеќа кои што се стотуку посадени, уништување на канделабри, фитнес зони, справи за вежбање, детски игралишта, сообраќајни знаци и што уште не. Меѓутоа се надевам дека сите заеднички, заедно со вас медиумите, институциите, локалните, државните институции и секако образовните институции, воспитните установи, ќе придонесеме уште од рана возраст да ги воспитаме децата и младите да го чуваат она што е добро и да го чуваат градот и општите добра во него. Бакрачевски воен упати и апел до сите граѓани да помогнат секој на свој начин со позитивен однос, почнувајќи од семејството, да се искоренат ваквите лоши појави. Субвенционирање на штетите од земјотресите и субвенционирање на станоиздавачите кои што на свој грб го чувствуваат недостигот на домашни гости, бараат од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН. За таа цел поднесени се амандмани на ребаланс на буџетот. Охрид од секогаш представувал главна туристичка дестинација во Македонија како на домашни, така и на странски туристи и гости. Владата, која беше предводена од ВМРО ДПМН, е направи огромни напори и создаде услови за привлекување на голем број на странски туристи. Бенефитите од ваквите програмски цели може да се согледаат кога градот изобилува со странски туристи, вели Любен Арноудов, председател на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Охрид. За жал, ситуацијата не е иста со домашните поради зачестените земјотреси и паниката која со тоа се шири. Проценките велат дека бројот е значително опаднат, повеќе од 80% резервации се откажани, а останатите се само субвенционираните туристи со мерките на владата на ВМРО ДПМН. Најголема штета од земјотресите имаат станоиздавачите, кои повеќето има земено и кредити, пари со кои инвестирале во своите објекти и се надевале дека ќе можат да ги вратат преку добивката остварена во текот на сезоната. Додека станоиздавачите и хотелиерите се соочуваат со екзистенцијални проблеми, владата на СДС молчи, иако има обврска да се грижи за граѓаните, вели Арноудов, додавајќи дека во Охрид има вкупно 17.000 легла, од кои 13.500 на станоиздавачи и 3.500 се хотелски. Затоа ние, претениците на ВМРО ДПМН од Охрид, подносивме амандмани на ребалансот на буџетот со кој се предвидува субвенционирање на штетите од земјотресите и субвенционирање на станоиздавачите кои на свој грб го чувствуваат недостигот од домашни гости поради зачестените земјотреси кои го зафатија нашиот град. Во просек субвенцијата треба да изнесува 37.500 денари по кревет или се вкупно околу 10 милиони евра. Оваа бројка би требало да биде исплатена само за директни штети, додека треба да се пресметат индиректните штети како за бродарите, угостителските објекти и така натаму. СДС треба да покаже доблест и да го подржи предлогот на ВМРО ДПМН, додава Арноудов. Сдруженијето на гостителство и туризам при Стопанската комора на Македонија на денешната пресконференција ги изнесе актуелните состојби како и насоките за натамошниот развој и подобрување на туризмот во Македонија. Една од темите за кои што се расправаше беше и одржувањето на Суперкупот.
Да се продолжи работата на угостителските објекти, посебно на оние во руралните средини, да се овозможи ангажирање на младите и на студентите за време на туристичката сезона, наместо да ја напуштаат Македонија и да работат надвор. А категоризацијата на хотелите и останатите сместувачки капацитети да ја вршат компетентни лица, бара туристичките работници. На денешната пресконференција заменик председателот на Сдруженијата на угостителство и туризам при Стопанската комора Горан Дамчевски потенцираше дека постојниот правилник за категоризација, кој е усогласен со Европскиот и во функција веќе 5 години, може да се применува, но со претходни мали модификации. Проблемот, рече, не е во неговата содржина, туку во спроведувањето. Во однос на работното време на угостителските објекти, Дамчевски посочи дека е нужно неговото продолжување, но потребно и воведување дополнителни активности за поголема атрактивност. Значи, согласно Законот за угостителство, сите се ограничени со работното време угостителски објекти. Сме на мислење дека туристичките дестинации, поразвиените, па и оние што не се толку развиени, како Охрид, Крушево, Маврово, зимниот, летниот период, Берово и така натака, мислиме дека сме на мислење дека не е баш рационално да има такво работно време како што сега е во законот. Затоа инсистираме со новата влада, со новиот министер за економија, да поразговараме околу промена на работното време. Одговарајќи на новинарско прашање за енормното поскапување на сместувачките капацитети пред одржувањето на Суперкупот во Скопје, Дамчевски нагласи дека цените пазарно се формираат, а Сдруженијето нема ингеренции да влијае во овој сегмент. Исто така додаде, не значи дека високите цени што сега се промовираат ќе останат исти и нема да претрпат корекција. Во однос на актуелната туристичка сезона, заменик председателот на Сдруженијето Славе Сирачевски информира дека се очекуваат добри резултати. Охрид е полн, а Скопје е подготвено со дневни излети да ги прими туристите. Што се однесува за купот, само да се вклучам, да, сметаме ние дека цените се превисоки, не ги знаеме официјално цените за сите хотели и не би требало да зборуваме паушално. Но мислам дека ако со тие цени они, тоа е нивна оценка, може и да промашат. Може некои хотели да не се пополнат. Тоа е нивни ризик, тоа е една вага. Затоа почнаа сега многу хотели од внатрешноста да прават свои програми и да конкурираат за туристите да идат на таа утакмица да бидат сместени во други градови. Како што е Кумано. Дури имаме и во Берово најава неколку кои што би ги носеле со такси и би ги враќале. Земјотресите во Охридско не ги предумислија гостите, ниту има какво било откажување на аранжманите во хотелите, рече Сирачевски. Воедно апелираат семинарите, едукативните настани и другите видови активности што се одржуваат на државна сметка да се организираат дома, а не во странство, што би значело директна подршка за секторот, угостителството и туризмот. Барат и вработените вон сезона да бидат ослободени од плакење при донеси за да се задржат на работа. Поради временските неприлики, невообичаени за овој период од годината, ниските температури, ветрот и можноста за врнежи од дошт, кои што деновиве ја зафатија Македонија, ве известуваме дека театарската представа Име на Националното станува театар комедија Скопје, која што беше закажана за утре 22:30 во предворието на Црквата Света Софија, ке се игра во Центарот за култура Григор Прличев со почеток од 21:00, велат од дирекцијата на фестивалот Охридско лето. Од дирекцијата уште додаваат: жалиме за временските неприлики кои што не само што го зафатија Охрид, туку и поширокиот дел на земјава, а воедно уште еднаш упатуваме извинување до публиката за настанатата промена со која што утрешната представа Име се префрла во Центарот за култура Григор Прличев со почеток во 21:00, додаваат од дирекцијата на фестивалот Охридско лето. По неодамнешните информации за наводно труење со храна во хотелот Изгрев Спа и Аква Парк, менеджерскиот тим на хотелот превзеде итни мерки со цел утврдување на фактичката состојба, се вели во соопштението од хотелот.
Представници на хотелот вчера оствари итна средба со дежурните доктори во двете смени во општата болница во Струга, со странските туристи кои во болницата се почалиле на одредени стомачни тегоби, како и со представници на агенцијата за храни и ветеринарство, организациона единица во Струга. Агенцијата вчера во хотелот изврши вонредна официјална контрола во кујната и ресторантот и инспекциски надзор согласно законот за безбедност на храна. Тоа е направено со цел постапување по сомнеж за труење со храна, а по сознание добиено од средствата за јавно информирање. При нивната контрола со записник констатирано е дека набавката на храната во хотелот Изгрев Спа и Аквапарк се врши од регистрирани и одобрени оператори за кои уредно се водат записи во соодветните контролни листи. Представници на агенцијата евидентира задоволително ниво на општа хигиена и другиот пропратен дел каде се врши подготовка на храна. Соодветен контролиран температурен режим на комората за ладење, уредни санитарни книжки од вработените кои се во контакт со храната. Посебно напоменуваме дека во записникот за извршен инспекцијски надзор. Покрај ова, представници на агенцијата за храна и ветеринарство напоменуваат дека при контролата не се констатирани несоодветности од кои би била загрозена безбедноста на храната. Ова е дотолку позначено што во нивниот записник е наведено дека на ден 15.7.2017 година, кога извршена контролата од 450 вкупен број на гости сместени во хотелот со дополнителни 350 и 120 гости на две свадби и околу 200 лица вработен персонал. На одредени стомачни тегоби се пожалиле 3 лица. Тие не консумирале храна од хотелот, туку надвор од други објекти. Од разговорите со АА туристка од Израел која обседната во хотелот и која пријавила случај на труење на незините две деца, добиени информација дека пред оброкот во хотелот децата конзумирале смути напиток што го купиле на место надвор од хотелот. Во периодот од март до јуни оваа година јавната здравствена установа Центар за јавно здравје од Охрид во хотелот има извршено неколку хемиско-бактериолошки тестирања и микробиолошки анализи на водата. Притоа оваа реномирана установа акредитирана од ИРМ со сертификат според барањата на стандардот МКСН ISO ISS со извештај од тестирање констатира дека испитуваните примероци вода одговараат на правилникот за безбедноста на вода и припаѓаат на прва класа од уредбата за класификација на водите. Поради овие факти ги отфрламе сите наводи за труење со храна во хотелот и сметаме дека истите се тенденциозни и невистинети, се додава во соопштението од хотел Изгрев. Деновиве секторот за внатрешни работи Охрид успешно го решава с големениот интензитет на патнички и други моторни возила и интензивната сообраќајна фреквенција во Охрид пред се во централното градско подрече. Полициската станица за безбедност во патниот сообраќај постојано врши превентивни, а во исклучителни ситуации и репресивни мерки со цел одржување на беспрекорен сообраќај во шпицот на овогодинешната туристичка сезона. Полициските службеници постојано присутни на терен внимателно ги следат состојбите на сообраќајниците на изградот и соодветно и навремено реагираат на сите ситуации кои би можеле да предизвикаат значително оптоварување и застој во нормалното одвивање на сообраќајот, да го наруша системот на редовно сообраќајно функционирање и да го превенираат и санкционираат однесувањето на сите учесници во сообраќајот, што е спротивно на прописите и одредбите од законот за безбедност на сообраќајот на патишта, вели потпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Во текот на минатата седмица извршени се стотина превентивни укажувања за сторен прекршок, исто толку предупредување на учесниците во сообраќајот, но и достава на исто толку покани за сообраќајни поуки. Во услови кога немало друга можност и решение, полициските службеници во 15 случаи со специјалното возило така наречено пајак извршиле подигање на патничките автомобили, непрописно оставени паркирање на коловози и други несоодветни места за таа намена. Најголемиот дел од нив, вкупно 8, се подигнати од плоштадот Свети Климент Охридски, кај Македонија, плоштадот Крушевска република и на улицата Коста Абраш кај хотелот Александрија. Останатиот дел непрописно паркирани и оставени возила се подигнати од булеварот Туристичка, улиците 7 ноември и Стив Наумов, како и на патот пред плажата во комплексот Славија и кардиолошкиот завод. По основ на овие, но и по други основи од законот за безбедност во сообраќајот на патишта, изречени се вкупно 24 мандатни прекршочни платни налози. Изминатава седмица мерките биле превземени во координација со државниот и општинскиот инспекторат во патниот сообраќај. Заедничките контроли биле поврзани во врска со превоз на лица, стоки и опасни материи, но и на возила кои вршат јавен превоз на патници, сезонски превоз, општински линиски превоз и такси превоз. По овие основи биле извршени 16 контроли, при што биле констатирани 5 прекршоци, а едно возило било исклучено од сообраќај. Контролите продолжуваат и во наредниот период, додава Димовски. За честија пукањата на свечености во Полошко и покре предупредувањата на надлежните, каде овој пат се користеше оружје, во прилогот на колегите од телевизија Ултра. Деновиве во Полошко во полнек се свадбените и други семени свечености, кои се карактеристични за овој период од годинава.
а пукањето за време на веселбите изминативе години речиси неизбежно и покрај бројните апели на полицијата. Викендов што измина се случија две повредувања од огнено оружје. Во првиот случај повредено е 31-годишно момче од Тумчевиште за време на веселба во Гостивар. Со прострелна рана во пределот на брадата, пренесен е во гостиварската болница и по укажаната помош префрлен е на скопските клиники. По овластување на јавен обвинител извршен е комплетен увид, пронајдени и подигнати се повеќе траги за вештачење, а поради сомнение дека сторил кривично дело пред извикување на општа опасност, лишен од слобода е 58-годишник од Долна Баница, од кој е одземен пиштолот, од кој се предпоставува дека било пукано и кој го поседувал без дозвола. Во вториот случај, 60-годишна жена од Сарачино, додека работела во дворот, задобила прострелна рана од заталкан куршум во рамото. Пренесена е во Тетовската клиничка болница. По укажаната лекарска помош, проектилот од огнено оружје изваден од страна на докторот и е обезбеден за вештачење. Секторот за внатрешни работи Тетово уште еднаш ги повторува апелите до граѓаните да се воздржат од пукање со пиштоли и друго огнено оружје. Со цел навреме да се превенираат, односно ефикасно да се пресретнат ваквите појави, секторот за внатрешни работи Тетово уште еднаш апелира до граѓаните да се воздржат од пукање со пиштоли и друго огнено оружје, но и од неовластено приредување на огномети, кои во последно време станаа неизбежна содржина на свадбените и други веселби. Зашто пукањето представува прекршок против јавниот ред и мир, за кој е предвидена глоба, која се движи од 200 до 500 евра во денарска противредност, а зависно од видот и карактерот на крајните последици, може да се третира и како кривично дело, за кое законодавецот предвидел и затворска казна од 1 до 5, односно 10 години. Инаку минатата година на подрачјето на СВР Тетово регистрирани се 6 случаи на предизвикување општа опасност со неовластено пукање од огнено оружје, од кои 5 на гостиварските и 1 на тетовските простори. Пред 2 години пак во гостиварската населба Фазанерија од заталкан куршум беше погодено во глава и почина 10-годишно дете, кое со другарче седело во непосредна близина на свадбената свеченост. Случајот се уште не е разрешен. Дождот што деновиве наврна во Струмичкиот регион е добре дојден за тутунарите. Тие велат дека очекуваат подобри количини и поквалитетен народ. Годинава во Струмичкиот регион издадени се околу 2500 евидентни листови. Дождот кој деновиве наврна во Струмичкиот регион позитивно ќе се одрази врз производството на тутун, велат од Сдруженијата на тутунопроизводители. Според нив жешкото време со температури над 40 степен предизвика прирано цветање на тутунот кој требаше да почне со трета берба. Сега со дождот и поладното време производителите очекуваат да се остварат нивните позитивни прогнози за успешна реколта. Имавме еден период кога ни беше потребен дождот, во почетокот, баш во тој момент го добивме тој побарван дожд што заведи, го посадија, сето планирано беше посадено. Но, како што знаеме, големите високите температури го направија своето, плюс 40 степени, почна тутуните, иако веќе беше преберена прва и втора берба, почна тутуните веќе да цветат. Овој дош сега што падна е добро дојден и се надеваме и мислиме дека со тоа тутунот ќе малку ќе добие на висина и ќе порасне и ќе го остварваме замисленото према келажите. Ова година се рачунаше да имаме околу 25 милиони килограми. Малку ќе има подфрлување бидејќи самата суша го створи своето, но ќе бидеме приближно доколку рано уште да се процени, ама тука некаде ќе видиме околу 22-1-2 милиони килограми. Во Струмичкиот регион годинава за 10% е зголемен бројот на издадени евидентни листови. Минатата година просечната цена во Струмичко изнесуваше 201 денар, а производителите добија и субвенции 60 денари по килограм. Е исплатено, тоа е добро што е исплатено, како викат старите, поарно некогаш, отколку никогаш, и добивме субвенциите. Има некои проблематични од 2015 година, но тука и самото Министерство каже дека тие се дојдени некои грешка, нешто не исплатено, не се гледа и овие субвенции да се исплатат, значи ќе видат на тело исплатен. Па здраве,
за ова година ќе видиме, рачуваме дека имаме добар квалитет, како што реков, на теренот одеме и гледаме дека тутуно добро се слуша и е квалитетен. Рекултата 2016-та во Македонија тежеше 25.000 тони тутун, кој на државно ниво се продаде по просечна цена од 197 денари по килограм. Годинава поради сушата во јули прогнозите за очекуваните количества од оваа индустријска култура ќе бидат корегирани, велат од Сдруженијата. Во дневникот на О2 следува временската прогноза. Во Македонија денеска во утринските и предпладневните часови превладуваше умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Во текот на денот врнежите престануваат, а во северозападните и северните предели се очекува процес на намалување на облачноста, кој што во вечерните часови ќе се прошири и во останатите предели. Ќе дува до умерен североисточен и северозападен ветер, кој што ќе достигне брзини до 25 км на час. Утринските температури се во опаѓање и се движат од 9 до 16 степени, додека пак максималните дневни температури ќе достигнат до 16, односно до 25 степени. Во вторник ќе провладува умерено облачно и потопло време со повремени сончеви периоди. Утринските температури од 10 до 19, а максималните температури ќе достигнат до 22, односно до 31 степен. Во среда и четврток сончево и потопло време и ќе проложи трендот на пораст на дневните температури, но утрата и ноките ќе бидат свежи. Сончево и топло време се очекува и во петок, кога дневните температури ќе достигнат до 27, односно до 36 степени Целзиусови. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Централниот дневник е во 20 часот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно попладне.